Судскиот совет треба да работи според законот и да ги казнува оние кои мислат дека се над него. Да се следат препораките на оценската мисија, бидејќи довербата на јавноста во правосудството е шокантно ниска. Ова се пораките на амбасадорите за највисокото судско тело, кое доби 40 на препораки за спроведување од оценската мисија на Европската унија. Се поставува прашањето како да почнеме да го надополнуваме оној јас или недостиг на доверба на оние на кои треба да им служиме. Пораката е јасна и не се менува. Работете работата која што треба да ја работите. Следете го законот, работете за луѓето. Дајте отпор на политички притисоци, заштитите го својот интегритет и прифатите ја транспарентноста. Ние ви обезбедуваме финансиска и техничка поддршка, а вие треба да спроведувате реформи, порача холандскиот амбасадор, кој поради незаконските постапувања во судскиот совет лани времено го стопираше проектот тежок речиси €1.000.000. Како што е случај во мојата земја, 80% од луѓето не веруваат на судскиот систем. Меѓутоа тука тоа е само 8%. Ова е загрижувачки низок процент и треба да се подобри и тоа брзо. Амбасадорот на Европската унија во Македонија Дейвид Гер порача дека напредокот на владењето на правото е клучен во евроинтегративниот пат. Да заштитиме принципите кои што се основа на владењето на правилото. Интегритет, професионализам, независност и транспарентност. На крај ќе кажам дека не сте сами. Европската унија и незините земји членки се тука да ви помогнат како и да можеме. Според претседателката на судскиот совет Весна Дамева, секоја одговорност има име и презиме и не може да биде колективна, а бара да се почитува уставот доколку дојде до распуштање на највисокото судско тело со кое таа раководи. Секоја одговорност има име и презиме, нека се детектира и секој нека си сноси индивидуална санкција за нешто ако сторил противзаконски, го нарушил угледот, интегритетот на судскиот совет, донел одлука врз основа на разни емоции и слично. Беса Адеми, претседателката на Врховниот суд, потсети дека го критикуваше судскиот совет кога се најде на дисциплинска постапка, бидејќи јавно откри оти врховните судии трпеле притисоци и влијанија. На важноста на препораките во кои се изразуваше загриженост за случувањата и состојбите во правосудството, укажав и за време на турбулентниот период низ кој поминуваше Судскиот совет на Република Северна Македонија, но и при мојата јавна одбрана, кога нагласив дека исходот во врска со мојот случај пред Советот ќе ја одреди иднината на македонското судство. По незаконското постапување и унапредување на суди од Судскиот совет, Европската унија испрати оценска мисија која даде 40 препораки за реформа на највисокото судско тело. 17 од нив беа директни за спроведување од Судскиот совет, а 13 со законски измени.